Поштовани колеги, продолжуваме со понатамошниот тек на седмицата. Дали имаме други пријавени по дневниот ред? Ви благодарам, бидејќи нема, до сега има пријавено уште 3 дополни на дневниот ред и вклучувајќи информацијата која што е доставена од Министерство за внатрешни работи по наше барање, која што само што пристигна на седмицата, ја додавам како составен дел на предложениот дневен ред и тоа како точка под реден број 10. Најпрвен би сакал предлогот на раководителот на сектора за финансии да доставаме изјаснување. Ќе молам да се произнесеме кој е за. Гласањето е во тек, победите. Ви благодарам. Едногласно 27 советници за, констатирам дека предлогот е прифатен и двата предлога поднесени од раководителот на секторот за урбанизам. Ќе молам да се произнесеме по истите, кој е за. Благодарам, 27 советници се произнесоа, едногласно за, констатирам дека предлозите се усвоени. Поштувани колеги, молам да се произнесеме по вечистениот текст, со тоа што точка подреден број 1 ќе биде одлука за проширување и измена на распоред на средства на буџет на општина Куманово за 2015 година. Потоа од стариот дневен ред, од точка 1 до точка 8 се поместува за по едно место, што значи ќе бидат точки подреден број 2 до 9. Точка подреден број 10 ќе биде известување од Министерство за внатрешни работи. Тоа е подреден број 10. Потоа точките од реден број 9 до 16 од стариот дневен ред, кој што го имате добиено во писмена форма, ќе бидат точки под реден број од 11 до 17 и двете точки од дополна од урбанизм како точки под реден број 18 и 19. Ве молам да се произнесеме вака пречистениот дневен ред и го едновременно присутно на градоначалник на седница на Советот. Повелете да се произнесеме, колеги. Ви благодарам, поштувани колеги, вкупно се произнесува 30 советници, едногласно за. Констатирам дека дневниот ред за 37-та седница е усвоен едногласно. Отварам расправа по точка подреден број 1, одлука за проширување и измена на распоредот на средства на буџетот на општина Куманово за 2015 година.
Поштовани колеги, по однос на оваа точка, бидејќи на само седница на Советот оставено, комисиите надлежни немаат расправа. Дали имаме пријавени за дискусија по велете? Констатирам дека нема. Ние затварам материјалната расправа и од предлог одлуката е само изјаснување, ќе молам да се произнесеме по велете. Ви благодарам, поштовани колеги, вкупно се произнесува 31 советник, едногласно за, констатирам дека одлуката е усвоена. Поштовани колеги, предлагам на Советот да донесе одлука да точка подреден број 2, 3 и 4 и 5 и 6 води заедничка материјална расправа, а се произнесува поединечно. Дали имаме други предлози? Констатирам дека нема, ја затварам. Поверете дали има други предлози? Мислим да во интересу дискусија и квалитетна расправа по питању за финансиските извештаи, мој предлог е да разделимо финансиски извештаи за 2014 од 2015 годину и ценовник за услуги да одредимо као последна тачка. Се во интересу квалитетни дискусија и да директор квалитетни одговара на наша питање. Поредки благодарам, ја прифаќам сугестија, му предлагам на Советот да води заедничка материјална расправа по точки подреден број 2 и 3. Дали има други предлози? Ќе молам да се произнесеме по предлога. 2, 3 и 4. 2, 3 и 4, говорете. Ме молам да се произнесеме по предлога. Ви благодарам, вкупно се произнесува 29 за, едногласно. Отварам расправа по точка подреден број 2, финансиски извештај за работа на ЕПА Пазариште Куманово за период октомври-декември 2014 година, по точка подреден број 3, финансиски извештај за работа на ЕПА Пазариште Куманово за период јануари-декември 2014 година и под реден број 4, извештај за работа на ЕПА Пазариште Куманово за 2014 година. Имаме присутство на директорот на ова јавно предпријатие на седница на Советот. Го поздравувам. Поверете, колеги, дали имаме пријавени за дискусија. Колегата Петковски се изазбора. Благодарам, председател. Поштован председател, почитувани колеги советници, медиуми и сите останати присутни. Разгледувајќи ги споредбените податоци за 2013-2014 година, неизбежно е да се забележи дека нема скоро никакви промени во работењето на јавното предпријатие Пазариште. Ова се го дискутирале во многу прилики, мислам дека нема потреба и пак да го повторувам. Нивото на приходи и расходи со мали варијации е скоро идентично за 2013 и 2014. Согласно со тоа, искажаната загуба е разбирлива и континуирана. Меѓутоа, она што ми паѓа во очи е нивото на средства потрошени за спонзорства, репрезентации и реклами, кои за 2014 година изнесуваат повеќе од 1 милион дневно. Што за едно јавно предпријатие со строго дефинирана дејност, по моје мислење е премногу. Особено заради константно искажуваната загуба од година во година. Средствата потрошени за оваа намена се околу 4% од вкупниот приход на оваа предпријатие.
или скоро 8% од бруто средствата потрошени за плата во целата 2014 година, што е надбор од сите економски законитости и од правилата на едно домаќинско работење. Овие проценти се огромни и за предпријатија со дејност која бара реклама и маркетинг, а камо ли за едно предпријатие кое има монопол во својата област. Затоа мислам дека во иднина овие средства треба да бидат драстично намалени. Ако сакаме ова предпријатие да тргне по некои чекори за подобрување на својата работа. Благодарам. Ви благодарам на вас. Дали имаме други пријавени? Повелете да сме да се јави се случи. Ju falenderoj për të pyetjes. Duke I marrë parasysh punën dhe aktivitetin e salëmarrje publike, mendoj se viti 2014 ka qenë vit I suksesshëm për ndërmarrje, sepse është parë edhe një riorganizim I ri, një hapësirë më e madhe e aktivitetit të kësaj ndërmarrje është edhe harxhime sigurisë rritën në aktivitetin më të punës që ka bërë kjo ndërmarrje publike. Kvartali I fundit kësaj ndërmarrje e tregon gjithë aktivitetin e muajve tjerë të vitit 2014. Ne nuk jemi tash vitit 2013 sa ka qenë se gjendja faktike e kësaj ndërmarrje ka qenë në atë nivel që ka ardhur drejtori I tij. Mirë po, tash në 2015 parehet një fitim prej 1.440.000 denar u shihet dhe thot të ardhurat dhe puna dhe suksesi kësaj ndërmarrje. Ju e dini drejt se në programin e punës, duhet flas për programin e punës së ndërmarrje, veçmimore që I kemi sjellë pak më parë, mos mundësia e dhënies zhagim që ka qenë për ato objekte afariste që iken me qira, sigurisht se e ka bërë drejtën. Mirë po tash mendoj se kjo ndërmarrje e ka marrë rrugën e drejtë, është hap tregu që buldak si thojnë, për mjetët e shihe mjetët që vinë prej atij tregu atje. Gjithashtu, tregut e Sokollana shihet aty se ka të ardhura. Harxhimet sigurisht se janë zvoglur, nuk ka reprezentacion të harxhuar të tepër. Shërbërehet harxhimi I letrës sepse bëhet fakturimi sigurisht më I madh ndaj atyna që bashkëpunon ndërmarrje që I fakturon, do thotë, aty janë harxhimet më të mëdha. Sa I përket reprezentacionit, nuk besoj se ai reprezentacion është harxhuar në atë mënyrë. Shitet nga edhe këto propaganda që shpërndohet, janë hapur mundësi që më tepër mjetet dhe mendoj se kjo ndërmarrje ka orientuar shumë mirë anën financiare drejt një ndërmarrje të stabilizuar dhe që del në fitim. Ju falenderoj. Ви благодарам на вас. Дали имаме други пријавени? Уведете колегата Станковски се јави. Poštovani načelnik, poštovani predsedatelj, poštovani kolege savjetnici, poštovani direktori na javnih предприятия, Мислам дека ова 2015 година треба да очекуваме подобрување на работата и стабилизација на јавното предпријатие, кое засега се уште не е добра. И тоа подобрување во сите сектори, со оглед на тоа што успешно е завршена реорганизација на предпријатието и отстранети се некои пречки во
досегашното работење, како оние диви продавачи кои продава кон пазарите, уредување на пазарот на големо, пазарот за стари работи и така натаму се на се уведен еден добар пазарен ред и се надеваме дека тоа ќе резултира со подобрување на финансиското работење и друго работење на предпријатието. Веројатно брзо ќе заврши поставката за издавање на деловен простор, така да ова јавно предпријатие оваа година, по загубите кои ги искаже 2013-2014 година, би требало да покаже рентабилност во работењето. Но ако се земе во предвид дека приливот од тезги и од учење речисти единствен приход и единствен извор на заработувачка на това јавно предпријатие, сега кога се отстранети главните пречки во работењето на предпријатието, во 2015 година ќе биде на некој начин еден тест за тоа колку дали предпријатието ќе биде успешно, ќе се стабилизира дефинитивно или ќе продолжи понатаму. Иако видите загубите кои постои 13 година, 14 година не се многу големи, меѓутоа држи тоа што пред мене дека кажа господин Петковски, дека покрај другите иновации кои би требало да ги воведе предпријатието во својата работа, треба да воведем некои мерки за штедење. Мене ми падна во очи големи приходи односно големи расходи за мобилни телефони, патување во странство и така натаму. Се на се мислам дека со едно подомаќинско работење, сега кога се веќе останети, како што реков, сите пречки во работата на предпријатието дефинитивно може да почне да работи со добивка. Се разбира дека останува да се подобрат и некои форми на работење во одредени сегменти, односно како ги викаат работни единици или сектори на предпријатието, внесување некои нови форми на работа. Еве, например, една идеја. Добро е што цветниот пазар е вклопен сега во зелениот пазар, но зашто, например, еднаш месечно, а секако пред поголемите празници, како 8 март, не се импровизира цветен пазар во центарот на градот, на кој би биле поканени да учествуваат и тие цвеќари кои излегуваат на зелениот пазар. Се разбира и нашата чистота и зеленино тука, која има и расадник, и тогаш би можеле да понудат и поевтино цвеќе и поевтини садници, а тоа не би чинело, скоро никаков трошок тука не би постоел, дури и мислам дека би биле задоволени сите оние други мерки санитарни и други. Јас сум гледал на запад во градови каде што преку ноќ се затвораат одредени улици во центарот на градот и се импровизираат пазари. Тоа пазари за кои е потребно не за цвеќе, него за пазари за кои е потребно и раскладни уреди да се донесат, како например пазар на риби, пазар за сирење и така натаму. И се до тоа трае еден ден, после 24 сата веќе улицата е во првобитна состојба така како што било. Ето, тоа е можда една идеја вака за размислување. Можеби нема да има некој кој знае каков финансиски ефект, меѓутоа добро е во една друга, како да кажам, да пратиме една друга порака кон светот, бидејќи светот до сега беше го преплавивме со фотографии од овие разурнати куќи во
го еден дел од Куманово како последица на тој конфликт, па мислам дека една ваква идеја е за поздравување и ќе прати сосема друга. Благодарам. Ви благодарам на вас, почитувам колега. Дали имаме други пријавени? Поведете колегата Речимовици. Poštovana administracija, poštovani predsjedniče Saveta Mediju, pred nas je finansijski izveštaj i izveštaj rada javnog preduzeća Pozorište za 2014. godinu. Ja bih se zadržao na nekoliko segmenta rada ovog preduzeća u prethodnoj godini, znači i šta dalje. Ovako, da bi bilo jedno preduzeće uspešno, znači treba da ima velika volja menadžerskog tima da napravi jednu kvalitetan plan rada i da imamo kvalitetan krajan proizvod, znači da bi svako preduzeće bilo u pozitivi. Možda od ovog preduzeća menadžerskog tima u 2014. godinu javnog preduzeća Pozorišta, menadžerski tim možda imao veliku volju i plan kvalitetnog rada, ali krajan proizvod nije dobar. Ne je dobar jer smo iskazali veliku zagubu. Veliku zagubu koja mislim da preduzeće kao ovakvo, sa ovakvim stisnutim izvorom kapitala, znači nije moguće da može da nadoknadi ovu zagubu. Zadržao bi se na nekoliko segmenta. Ako imamo mi zagubu od 3.700.000 dinara, a kažemo da prethodno smo imali problem divih pazarčija, probleme ovakve i onakve, znači ja bih poveo samo sporedbeno 2013. sa 2014. godinu i bi vidjeli da gde smo kiksnuli i da li možemo za 2015. godinu to da ispunimo. Evo ovako. Ako mi imamo osnovni izbor da zakupljena zelena prihode od zelene pijace, znači imamo 14.800.000, u 2013. godinu smo imali 16.200.000, znači 1,5 milion dinara manjak u 2014. godinu. Sve druge stavke su gore dole izjednačene, pa bih hteo da, kao i odgovor, da li je ovaj kapacitet što postoji na našem pazaru ovog javnog preduzeća, da li je iskorišćeno tezgi i kapacitet prihoda je 100, 90 ili 80%. I znali bi da u buduće šta možemo očekivati za narednih godina. Pre svega prvo to je jedna stavka. To je po pitanju prihoda, znači tu smo skučeni, znači tu smo stesnuti po izvoru prihoda. Ali po rashodu tu već možemo da stežemo remen i da možemo da balansiramo sa finansijskih sredstava. Evo, mi smo, kao i moj kolega Dragan je lepo obrazložio šta znači sponzorstvo, donacije, reprezentacije, to je više od 1 milion dinara. Mnogo je za ovo javno preduzeće, možda je mnogo za svako preduzeće koje je u zagubama. Znači, ako znate da ovu godinu idete u zagubi, a uporno se forsira neka stavka da možemo da trošimo. Znači, to nema nikakve logike. A na osnovu toga mi imamo pokačenje plata, znači imamo pokačenje za 1 milion dinara. Isto i to treba da obrazložimo. Znači, u finansijskim izveštaju dve disbalansne situacije imamo. Znači, mi imamo namaljenje prihoda po osnovu pazara, znači zelene pijaci, a ovamo imamo pokačenje zapošljenih, pokačenje znači troškovnika, mobilnih telefona, znači i fiksnog telefona, znači troškovi
veoma veliki, možda stvarno iznenađujuće veliki. I zato na osnovu cijele ove situacije mi i tekako pokazujemo negativan balans finansijski na kraju godine. Zadnje bi bilo, moje pitanje bi bilo, da li je iskorišćeno kapaciteta zelene pijaci po pitanju Nevnina, Teske i ovo maksimum što imamo mi, što možemo da očekujemo i u narednih godina, ili imamo prostora kako mi da dopunjavamo ovo javno preduzeće sa finansijskih sredstava. Hvala. Vi благодарам вас. Победете колежката Криновиќ, а потоа ќе му дадеме збор на директорот. Благодарам, председател. Јавно правило некоја споредба, иако предходните дискутанти ќе се повториме во некои работи, споредба од финансискиот извештај за 2013-2014. Како што кажа, приходите од 2013 биле 16 милиони, сега се за 2014 14,8 милиони. И тоа приходите од 7 пазари се тоа намалени, значи за 1,200,000. Купните приходи од овите че пазари се намалени приходите од прилика за 500,000. Купните приходи би се намалени од 28 милиони биле 2013, сега се 26,9 милиони. Значи приходите ви се намалени. Додека нето платите ви се зголемени за 1 милион од 2014, трошоците за репрезентација ви се милиони нешто, значи загубата која ви била 2,18 милиони, сега е 3,700,000, значи 3 милиони 700. Тоа е загубата, значи е зголемено за милион и пол. Секоја година јавното предпријатие Пазаришта ја зголемува загубата. Да се надеваме дека 2015 ќе почне да се намалува загубата, со сите оние мерки кои се преземени за заштита на јавното предпријатие Пазаришта, дислокација на пазарот за стари работи, дивите продавачи исто така дислоцирани, значи од општина ви доделени да располагате со тески, со не знам што не, се надевам дека 2015 оваа загуба која од година и година се зголемува ќе почне веќе да се намалува. Благодарам на вас. Реплика колегата Скендер. Andres Исус. Unë se ka vend për kritika, për shumë së në punë, se mund të pas një të mirë, po mund të me qenë një më mirë. Po, kur i bëjmë krahasimet financiare, të 3 milionare të vitit 2013-2014, si se bëjmë krahasimin edhe të vitit 2015, të shihet aty sa është harxhu për reprezentacion, sa janë harxhu tjera, janë apo argjime që ne i konsiderojmë pak si më ndryshe. Pse nuk bëhet krahasimi i vitit 2015? Dhe aty shihet rezultati i aktivitetit të saj normale prej vitit 2013-2014 dhe 2015. Rezultati financiar i këtij viti ju tregon se çfarë rezultati pozitiv ka arritur. Mendoj se nuk është mirë që të mirë pjesërisht të kritikohet, ose pjesërisht të anashkalohet që të arrijë qëllimin politik. Mendoj se këtu është shumë është plastike kjo punë e qartë, se kjo normali mendoj se është e ka marrë kapën e dur të funksionimit të kësaj normale, të stabilizimit. Ju falenderoj. Ви благодарам на вас. Povedete директорот има реплика на кого, колега? На реплика не може. Нема реплика, да. Единствено што можете да реплицирате е на колешката Криновиќ. Значи таа последна имаше обраќање, потоа колегата се јави за реплика, колешката Криновиќ има право на контрареплика, следен пријавен за дискусија е колегата Караджински и директорот се јави, но на него ќе му дадеме збор на крај, да ги сослуша сите излагања. Поведете колега Караджински. Благодарам председателе, почитувам председателе, почитувани колеги и съветници.
Poštovani predstavnici na javните предприятия, на общинските администрации, всички останали гости, които седмата си сънесят сила. Сега ви за сбор за едно кратко екскурзия или една кратка дискусия, къде що ние разправяме дека за годишен извещай и колегата своето предложи да не я мешаме 2015 година тия само един квартал, а да дискутираме за 2014. Тук наистина се дискутира за 2014 година и не гледам пречка да го дискутираме и вака, като ще е дадено. Тогаш не би дошло до забуни да ги правиме споредбите, тогаш ще рече предно, но да не ви държи това, защото той го каже. Ние знаеме дека се гледа според завършената работа и според постигнатите финансови резултати. Според постигнатите финансови резултати предприятието е в минус. Сега къде е той минус? Защо е в негатива? Треба вработените, односно директорът, со менеджерскиот тим и вработените да седне и да направи една програма, која што ќе го изврши ова предприятие од ваквата ситуација. А ние предупредувавме дека ќе дојде до вакви ситуации уште во почетокот кога се формираше овој совет. Бидејќи сите јавни предпријатија беа некаде на раб на екзистенција, така да си се очекуваше дека и вакви финансови резултати ќе имаме во сите јавни предпријатија. Правиме некои пертурбации, де овај објект да припадне таму, таму и така натаму. За поздравување се некои акции кои што се преземени овде. Например, намалување на патувања, трошоци за патувања, трошоци за престој без странство и така натаму. Меѓутоа, овде зголемани се трошоците и со новиот закон ми се чини за обавезна исплата на регрес, каде што за годишен одмор, каде што јавното предпријатие веројатно може би не ги планирало тие околу 600.000 денари, каде што нели се исплатени во тоа да се на работниците даде можност за некакво финансиско помагање во смисол на одмор и така натаму. Што понатак? Прво, морам да констатирам и сите ние тука дека многу касно доаѓа, многу доцна доаѓа овој извештај и мислам дека во наредните натаму периоди да не ни се повторуваат вакви работи, да дури сега во мај месец расправаме за минатогодишен извештај кој што требало да го расправаме некаде веднаш после новата година. Еве сега и кварталниот извештај ќе го работиме заедно со овој. Да во иднина ми се чини дека администрацијата во јавните предпријатија, сите јавни предпријатија треба администрациите да ни подготвуваат навреме овие извештаи, без да ние вака нели после само констатираме што се случува. Може би е многу интересно да ние знаеме што се случува, да и во секој момент знаеме што се случува во јавните предпријатија, бидејќи се тие нели директно формирани од Советот на општина Куманово и под Советот на општина Куманово, да се преземаат мерки навреме за да не доаѓа до вакви нели загуби, односно да на време се интервенираат и предпријатијата да тие загуби се сведат на може минимум, односно да предпријатијата почнат да работат позитивно и да има добивка, а не да има загуби. Благодарам. Ви благодарам и на вас, почитувам колега. Дали имаме други советници пријавено? Нема, повелете директори, имате за. Nderuar kryesuesi i Këshillit, nderuar këshilltar dhe të gjithë pranishëm sa organizant. Unë edhe në seancat e kaluara kam paralajmëruar se rezultatet do të paraqiten nga aktiviteti jonë, do të paraqiten në
fundin e vitit 2014. Qoftë se e kemi analizuar dhe që kemi shku realisht në kvartalin e fundit, tetor-dhjetor 2014, kemi afër 900.000 denar për mesen, ose plus të ardhura nga viti i kaluar 2013. Rezultati ende më i theksuar dhe ende më pozitiv është paraqit në kvartalin e parë, domethënë janar, mars të vitit 2015, ku kemi plus 1.450.000 denar në krahasim me vitin e kaluar, domethënë vitin 2014. Të gjithë e kemi ditë dhe e dim se si ka rrjedh senet dhe punët në vitin 2014, me çfarë probleme është përballë ndërmarrja publike tregu gjelbër, për ata edhe është fundi i vitit 2014 dhe fillimi i 2015 është me rezultate mos thënë super pozitive. Sa i përket argjimeve, që se keni shiku, nuk ka vend ose segment ku nuk janë hargjimet, nuk janë të zvogluara. Nuk pajtojnë me rikshqiptarën që thotë nga tregu i kafshëve 500.000 denar është minus nga viti i kaluar. Në vitin 2013, sa për ilusrim, nga tregu i kafshëve kemi pas 927.000 denar. Kurse, në vitin 2014, 871.000 denar. Dhe me thonë, jo të pilota 50.000 denar. Jo 500.000 denar, po 50.000 denar. Shkojmë në tjetra. Reprezentacioni për afër 50.000 denar është i zvogluar në krahasim me vitin 2013. Lejmë për ta cekur edhe një punë se llogaria në vitin 2014 nga reprezentacioni është i përfshirë edhe nga viti 2013 që kemi pas faktura shumëta për të paguar nga viti i kaluar. Tjetra me radhë. Udhëtimet zyrtare janë dukshëm të zvogluara, seminarët dukshëm të zvogluara, paushallët nga viti 2013, krahasimi me vitin 2014, vetëm shkojnë nga 92.000 denar në 14.000 denar në vitin 2014, nga 26.000 denar për udhëtime zyrtare 0 denar, nga 158.000 denar për udhëtim jashtë shtetit, në 22.000 denar. Nuk shoh këto se ka rritje ose harxime më të mëdha në krahasim me vitin 2013 në të gjitha segmentet. Është e vërtetë se në sponsorime dhe nevoja tjera jemi mundu të dalim në ndihmë ato palë që kanë kërku ndihmën tonë. Se përket kolegu këshilltari që e ceki për tregun e luleve, që se ju kujtohet seancën e kaluar ashtu me nga buki këshill komunal që 29 tezga të drurit që janë vendos më herët në qendër të qytetit, ato jepën në shfrytëzim ndërmarrjes tonë publike. Kjo ka ndodhur mas 8 marsit, ne kemi plan në punën tonë ndërmarrjes që ato për çdo festë, duke filluar nga 8 marsi dhe të gjitha festat tjera, t'i vendosim në qendër të qytetit. Për ata sot është në pikë tonë çmimi e asaj se sa do të kushtoj një tezë budojen pëtor. Nuk mund pajtojmë se në normalin publike harxhohet ose nuk punohet në mënyrën ju që se e cekni. Në qoftë se besoni, kemi shpëtuar të gjitha kapacitetet për të rritur sa më rezultate pozitive.
Nuk do të thotë se na do të ndalemi këto, do të vazhdojmë edhe më tutje. Në këtë këshill komunal, në këshill dikues në bazë publike, ne kemi hapur edhe tregun për sende të letra, apo siç e quajmë ne popular, tregun për ditë tregut me shumicë. Kemi tash në përdorim në desgatuar për idhuri që do të vendosen në qendër të qytetit. Do të shfrytëzojmë edhe panoat ose më shkurt billboardet që kemi në ndërmarrjet publike. Domethënë shfrytëzojmë çdo milimetër, çdo cent vetëm e vetëm për të arritur qëllimin të dalim sa më pozitiv në punën tonë që ashtu e kemi para pa në fillim të vitit. Të ardhurat plus do paraqiten edhe në termiorin e ditëve të 2015, të gjithë dim se lokalet afariste e kemi kry në mënyrën me licitacion. Ajo ka mbaru dhe nga ajo ne jemi të kënaqur sa kemi pas mundësi me i dhanë me qeverat të lokale afariste, edhe pse të gjithë e dim se në çfarë gjendje të rënd ekonomike jemi. Nuk do të ndalemi këtu, do të vazhdojmë edhe më tej me aktivitetin tonë dhe me punën tonë dhe shpresoj se me kalimin e kohës do të dalim pozitiv. Faleminderit. Дали имаме други пријавени? Констатирам дека нема, ја затварам материјалната расправа и точката под реден број 2 финансиски извештај за работа на Јавно пазариште Куманово за период октомври-декември 2014 до само изјаснување и молам да се произнесе. Гласањето е отворено. Ви благодарам, купно се произнесува 27, за гласа 17, против 10, воздржани нема. Констатирам дека точката под реден број 2 е усвоена. Ќе ме молам да се произнесеме по точка под реден број 3, финансиски извештај за работа на Јавно пазариште Куманово за период јануари-декември 2014. Povedете. Ви благодарам, да се произнесува 27 едногласно, за 17, против 10, воздржани нема. Констатирам дека точката е усвоена. Ви молам да се произнесеме по точка под реден број 4, извештај за работа на Јавно пазариште Куманово за 2014. Povedете. Ви благодарам, да се произнесува 27, за гласа 17, против 9, воздржан 1. Констатирам дека точката е усвоена. Отварам расправа по точка под реден број 5, финансиски извештај за работа на Јавно пазариште Куманово за период јануари-март 2015 година. Повелете дали имаме пријавени. Повелете колешката Валентина Сјаве за збор. Благодарам председателя. Поздрав до сите присутни во сала за состанци на Столет научна плана. Не сакам да зборувам и дискутирам за финансовиот извештај на јавното предпријатие Пазариште. Други советници кажа се и се ми е доставено
на увид од страна на самото предпријатие и тоа е што е и како што е. Но би сакала да дам една пофалба за мерките што беа преземени за отстранување на дивите продавачи и токму тие вродија конечно ефикасна и непречено функционирање на пазар. Ефикасност и непречено функционирање на пазар. Во разгледување на доставениот материјал се гледа во најголема општина во наша Република Македонија да нема соодветна просторија за продажба на јајца, млеко и млечни производи согласно утврдени со НАССР стандарди, бидејќи бараат големи инвестиции и строги законски критериуми. Образложение на самото предпријатие се нема пак. Па сега, кога гледаме дека има подобрување, што планираат челните луѓе, поточно раководството на оваа предпријатие, за да се направи и изгради оваа просторија. Тоа е. За подобрување на работа на јавно предпријатие Пазариште е донесен план за отстранување на причини за загуби, кој содржи мерки за отстранување на загуби, рокови на извршување и носители на активности со кои ќе се овозможи ваквите загуби да се надминат. Јас како советник, а верувам и останатите советници, не интересираат кои се тие мерки, рокови и носители за отстранување на ваквите загуби. Вие благодарам. Аз поведете дали имаме други пријавени, колегата Стојановски се јави. Поведете, колега. Благодарам, почитувам председател. Вака, значи, целам напорите за финансиска консолидација на ова јавно предпријатие. Меѓутоа, мислам дека се уште не се стегнати услови да ова јавно предпријатие работи со добивка. Зошто го велам ова? Значи, од директорот слушнавме дека во првото тромесечие од 2015 година дека ги искористиле скоро сите капацитети да ги смалат расходите. Му поставувам едно прашање. Дали се уште има капацитет да се смалат расходите, како би дошло до зголемување, намалување на загубата? Не молам, поведете. Значи, расправаме за оваа точка што зборувам. Не молам, колега, имате збор, поведете. А ми се мешаат... Нема право никој да ви смири, поведете. Значи, дали, му поставам прашање на директорот, дали постои можност за уште поголемо смалување на расходите? Како би можело конечно ова јавно предпријатие да искаже добивка? Во состојба, кога не може да се соодветно уште намалат расходите, би требало да се зголемат приходите. Дали овдека постои можност да се зголемат приходите? Како би дошло предпријатието да работи со позитивно и да работи со добивка? Во тој дел е моето прашање само. Благодарам. Ви благодарам и на вас. Дали имаме други пријавени? Поведете директно. Поведете колега Караджински се јави потреба. Само може би надополна на претходната моја дискусија. Веќе еве сугестија за директорот. Трошоците за репрезентација за овој квартал веќе се зголемени за репрезентација и спонсорство. Така да еве една сугестија каде може да се намалат трошоците за да на некој начин да финансиски се консолидира. Ви благодарам, поведете директор. Sa kërket pyetjes parë për që në tregun e lehtë nuk kemi hapësira ose lokale për shitjen e djathit edhe seneve tjera ushqimore dhe vezëve. Me përgjithësinë më të madhe them se të ne ekzistojnë
ne e përdorim me fjalën bokse, që sot bëjnë shitjen e tyre, dhe më thonë bëjnë shitjen e vezëve në tregun e Gjelbërt atje larg tek ne. Kurse, sa i përket prodhimeve djathit dhe tjerave, ne më herët para disa viteve kemi pas dy hapësira që janë konë të rregulluara për këtë punë, po nuk ka pas interesim dhe ato janë shndruar në lokale afariste. Po kjo nuk do të thotë që mundësinë më vogël do ta shfrytëzojmë dhe edhe pse jemi në gjendje pak më të rëndë financiare që nuk mund të mbylojmë sepse kërkojnë harxime të mëdha, plus kësaj kërkojnë edhe hapësira. Për momentin në tregun e Gjelbërt nuk disponojmë me kësi hapësira për që dalë në ndihmë këtyre tregtarëve. Varianti i dytë që ne dojmë të shfrytëzojmë është poshtë në tregun rajonal afër sallës sportive, atje me mundësitë tona, duke dhënë maksimumin, do të që i kemi 2-3 lokale zbrasta, do të tentojmë atje të rregullojmë dhe ata ta kryjnë nesër atë veprimtarinë e tyre. Ju them edhe një herë me vërtetësi më madhe se jemi duke dhënë maksimumin edhe kësaj kategorie të tregtarëve të djalë me ndihmë, edhe pse ndjenja financiare nuk na lejon një gjë të tillë, por do të bëjmë të maksimumin ta kryjmë edhe këtë punë. Sa i përket pyetjes së ditë, ekziston mundësia për të ardhurat tjera dhe zhvillimin e harxhimeve? Unë ju them po, pasi tash vjen stina e verës, pika e parë që mund të rriten të ardhat në ndërmarrjen tonë publike është buvlaku dhe tregu me shumicë që lindet në fshatin Gënore. Të ardhat tjera presim që na vinë nga tregtarët sezonal që do të vendosen edhe poshtë në tregun rajonal, po ekziston mundësia edhe ato kapacitete, ato vende të lira që i kemi edhe në tregun Gjelbërt të shfrytëzojmë, edhe ta nxjerrim maksimumin për të arritur edhe të ardhat në ndërmarrjen tonë publike. Për harxhimet ekziston, ka hapësirë që mund të zvogëlojmë. E kemi zvogëluar edhe në vitin 2014, e kemi, si thojnë, shtrillë çdo sen për të zvogëluar, po nëse edhe shtata ashtu nuk na lejon, do të tentojmë që harxhimet edhe më shumë të zvogëlojmë. Благодарам и на вас. Дали имаме други пријавени? Констатирам дека нема. Не затворам расправата и точката е ставна изјаснување, ќе молам да се произнесе. Благодарам. Се произнесува 27 за гласа, 16 против 9, воздържани 9. Констатирам дека финансискиот извештај за работа на Европазариште Куманово за период јануари-март 2015 година е усвоен. Ние одиме на 6-та точка од дневниот ред, предлог решение за давање согласност на ценовникот на услуги на Европазариште Куманово. Победете, ја во колешката месец. Валентина, Јовановска. Благодарам, председател. Ова е
точка на која што би сакала малку да подискутирам, чисто информативно ме интересираат некои работи. Значи, постои зелен пазар и рионски пазар. Постојат одредени категории на тезги. Мене се ми е јасно дека тезгите зависат од местоположба, кои се поблиску до маса на граѓани, кои се подарок и така. Значи, постои прва категорија, втора и трета категорија. На зелен пазар, прва категорија тезги се издават, тоа се, значи, големина там 4 метри квадратни, сите се со 4 метри. По прва категорија цена на тезгите е 36.000 денари годишно. Втора категорија цена на тезга е 33.000 годишно. Значи, разлика помеѓу прва и втора категорија е 3.000 денари. Додека цена на тезга во трета категорија е некаде 24.000 денари и разлика помеѓу прва и трета категорија е 12.000 денари на зелен пазар. Додека на рионски пазар постојат две категории на тезги, постои прва категорија и втора категорија. Тука разлика помеѓу прва и втора категорија е 9.000 денари. Ајде, ако би сакала да ми објасни раководителот, поточно директорот, зошто се овие цени толку драстични и големи помеѓу прва и трета категорија и прва и втора категорија. Во рионски пазар и зелен пазар. Благодарам. Мислам, се ми е јасно местоположба на тезги качи. Ви благодарам и на вас. Дали имаме други пријавени? Поведете директор. Amen. Pse këto çmime janë, mund të them, është shumë vite që nuk kanë ndryshuar. Nëse e dini, tregu i gjelëvërt ndahet në 4 pjesë. Pjesa e parë është që shiten sende ushqimore, pjesa e dytë është teknik dhe një pjesë tekstil, dhe pjesa e tretë është e tëra që bëhet, që mirët me veprimtarinë e shitjes së tekstilit, kurse pjesa e katërt, më së shumë të e shfrytëzojmë, që ka dhe me herët ku atje ku gjenden edhe boksat për vezë dhe tash këto kontejnerat për lule, kurse kemi pranuar atje edhe tezga që ato vinë që bëjnë veprimtarinë e tyre çdo ditë. Për ata dhe është ky dallim i çmimeve, por është edhe vendi dhe atraktiviteti se në çfarë vende gjenden. Por unë ju them, nëse kategoria po është 36.000 denar, ajo bëhet fjalë për pjesën e parë ku shiten gjëra ushqimore që është për një vit. Kategoria e dytë është pjesa e dytë, tregova dhe nuk janë shumë vende atraktive, dhe pjesa e treta është tekstileve, kurse kjo 42 denar është kontejnerat për vezë dhe për lule. Edhe njerë më e ceki se përveç asaj që janë në vende të ndryshme, në pjesë të ndryshme, është edhe atraktiviteti i atyra tezgëve se kujtine. Nuk mund të jetë një tezgë me çmim njëjtë të rendi i parë ose në hyrje të tregut të delpër dhe një tezgë atje e fundit që ndoshta arradh herë dikush edhe kalon atje për të blerë diçka. И благодарам и на вас. Поведете реплика, колешки. Благодарам, председател. Според това, што го чув и разбрах, значи постојат 4 категории на тезги. Не постојат 3. И четврта категорија е продавање на јајца, 3000 денари. Значи разлика помеѓу прва категорија и четврта категорија на тезги е 30.000 денари. И 33 или 36.000 е прва категорија, четврта категорија е 3.000 денари, вие рековте. Значи разлика помеѓу прва и четврта категорија на тезги е 33.000 денари. Браво ли су? Зошто е таа толку голема разлика? Благодарам. Qoftë se tezga në kategorinë 1 është 36.900 denar,
Ajo është tezë që është 4 metra katror. Kurse kategoria e 4 që është, ato janë kontenera, nuk është në formë tezës, ajo është kontener që është me mbyllje, do me thonë lirisht mund të them është se ndoshta edhe gjysmë lokal, nuk është tezë, po është boks. Amen. Ви благодарам и на вас. Може да дали имам право? Не. Обявете дали имаме други пријавени за збор. Констатирам дека нема, затварам материјалната расправа и точката е ставам на изјаснување пред Советот, ќе можам да се произнесеме по точка 1.6. Ви благодарам, курсно се произнесува 27, едногласно за, констатирам дека решението му е дадено согласност. Поверено благодарам за присуствието на оваа седмица на директорот на јавното предпријатие Позаришта Туму. Одиме на точка подреден број 7, предлог одлука за прифаќање на проектот обезбедување и поддршка во подобрување на енергетска ефикасност во колективно домување. Имаме представник на и предлагач на точката, дали имаме пријавени за дискусија. Поведете Горан Митревски и Сијавни. Почитуваме советници, предпочне дискусија и расправа околу точката. Една само, да кажем, козметичка мала исправка на одлуката во координација со секторот за поддршка на Советот. Во член 4 во вашата одлука која што ја има е предложено Советот на општина Куманово со посебна одлука ќе ги потврди условите, ќе ги утврди условите и критериумите за доделување финансиски средства по проектот од член 1 на оваа одлука, а поднесените апликации ќе ги разгледува комисија формирана од градоначалник на општината. Предлагаме да биде член 4. Советот на општина Куманово по предлог на градоначалник ќе донесе правилник за одредување на критериумите и условите кои треба да се исполнат за доделување на финансиските средства по проектот од член 1 на оваа одлука, а поднесените апликации ќе ги разгледува комисија формирана од градоначалникот на општина Куманово. Значи, измената се однесува само на терминолошка измена, место одлука се предвидува правилник, каде што во соработка со Хабитат Русеј такви правилници има донесено и други градови и совети на општини во Македонија. Благодарам. Ви благодарам на вас. Дали имаме пријавени по точката од дневниот ред? Колегата Трајковски се јави за збор, поведете. Благодарам, председател. Измената, окей, ајде и нека биде така, но не ми е јасно каде се дека ингеренциите на Советот, дали со ова одлука сега што треба да ја прифатиме за обезбедување поддршка за подобрување енергетска ефикасност во колективно домување и како ќе ги добиваме овие информации, кој е проектот, осим тоа што пишува кој е здружение и USAID дека влегуваат овдека, зашто се работи проектот го немаме. Ја би дискутирал доколку не запознае раководителот на секторот, зашто всушност се работи. Правилникот окей, ќе се донесе, но каде е тука Советот? Овдека Советот ја донесува таа одлука. Не знам зашто е оваа измена. Благодарам. Ви благодарам и на вас, поведете Горан Митревски. Очигледно не се разбравме со советникот Трајковски. Значи, ова е само технички преглед за содржина материјалот што го имате пред вас.
во расправата ќе дадам подетално објаснување за целиот проект кој што ќе биде, кој што содржан со оваа одлука, а правилникот ќе биде накнадно доставен до вас како совет на донесување, така да вие во неколку наврати ќе бидете запознавани со целиот процес на одлучување по ова точка. Меѓутоа, ова е технички, затоа што пред вас материјалите ги имате како одлука, предлагачи, одлука со 5 члена. Во овој член 4 правиме техничка измена, ставаме место одлука правилник, а тој правилник ќе биде донесен од ваша страна, како што е наведено во точка. Потоа ќе дадам подетално објаснување за самиот проект. Ви благодарам и на вас. Погледнете дали имаме други пријавени. Констатирам дека нема е, затварам расправата и предлагам да оставам измислено. Па дадовте доволно објаснување, јас мислам. Во ред, ја повлекувам констатацијата, поведете. Благодарам, за да не останеме должни на советниците, да дадеме ето барем објаснување во целата поставка, а подетално ќе видите затоа што ќе има уште 2 точки кои што ќе ги разгледуваме од страна на совет. Ми се чини дека на претходниот состав на совет во 2010 година беше преточен и предложен овој проект. Во 2012 година се подпиша протокол или меморандум за соработка помеѓу УСАИД и Хабитат и општина Куманово. И ова е веќе еден процес од 5 години кој што функционира во општина Куманово, меѓутоа некако нема доволен одзив или заинтересираност од стручните совети, од станарите на колективните стамбени згради за прифаќање на овој проект, каде што сесадно беше поддржан од страна на општина Куманово. Ова е последен обид што се обидуваме да направиме некоја заинтересираност на куќните совети, посебно во централното градско подрачје, за да влезат во овој процес на реализација на проект. Накратко што се однесува? Енергетска ефикасност, заштита на фасадите, односно обновување на фасадите на објектите на стамбените колективни згради, посебно во централно градско подрачје, каде што Хабитат и УСАИД имаат обезбедено средства за кредитирање, не за покланење, значи не е поклон, каде што би се дало, тука во правилникот потоа ќе ви биде и објаснато подетално, со камата од 1%, каде што никаде нема таква позајмица од 1% на 10 години, за да можат станарите да ги вратат тие средства, каде што со заштитата на енергија всушност ќе враќат и ратата која што ќе плаќаат за реализираниот проект. Подетално ќе бидете запознаени, значи ова е обид да се посебно анимираат колективните стамбени згради од централното градско подрачје и други стамбени објекти кои што се заинтересирани, а ќе одговорат на правилата, критериумите кои што ќе бидат дефинирани во правилникот, кој што ќе биде заеднички дефиниран од нас како администрација, предложен пред вас како совет. Во интерес на зачувување на амбиентот на централното градско подрачје и други стамбени згради, меѓутоа и онолку колку што имаме на располагање финансиски средства, да не можеме да реализираме комплетно цел град во тој процес. Стојам на располагање, ако има некои други прашања, да одговорам. Благодарам. Ви благодарам на вас, колегата Арсич Александр Сергејович. Благодарам председателя, не сака да се јавам, меѓутоа дека излезе дека многу малку на сите ни е јасно што е тоа што се случува со овој проект. Дознаме дека трае од 2010 година, меѓутоа
еве, како што гледаме, не само на нас советниците, туку и на граѓаните не им е јасно. Од сега е добро службата, односно луѓето кои сега се мачат овдека да ни објаснат што се значи проектот за општина Куманово. Може би многу подобро е да се снимат една реклама која ќе гледаме секојдневно на телевизиите на град Куманово, па таму да ни објаснат како сме први во Република Македонија, како вакви кредити со 1% од каматна стапка која нема никаде во светот, дека сме први во Европа, може би и пошироко, така да граѓаните секогаш ќе има во предвид како сме најдобри како општина, а потоа граѓаните кои ќе поднесат иницијатива, односно ќе поднесат да се кандидираат за една ваква изградба, односно за колективно, за една енергетска ефикасност на колективно домување, па ќе направиме едно јавно излекување кои се тие згради, па ќе чекаат на ред, па ќе им ги доделиме, па потоа, кога тоа се ќе се случи, потоа натаму, во понатамошниот период, повторно ќе ги разгледуваме понатамошните одредени барања кои ќе пристигнат од станарите и на тој начин граѓаните на општина Куманово ќе имаат една реклама во која ќе добијат се, меѓутоа нема да имаат ништо. Затоа ве молам, еве во интерес на Советот на општина Куманово, понатамошните прилози кои ќе ги правиме навремено да бидат приготвени и како реклама, за да би можеле да бидеме во интерес на граѓаните на општина Куманово, да можеме да присуствуваме и да бидеме застапени во етерот на медиумите, исто како што владата на Република Македонија е застапена нон-стоп со одредени проекти, па така да време и ние како општина Куманово да почнеме да се фалиме со она што го правиме и граѓаните на општина Куманово да знаат што е тоа што се случува, бидејќи навистина она што се нуди е за пофалба, бидејќи една енергетска ефикасност значи многу, со рок на враќање на средствата кои се отприлike по 5-6 години, она што општина Куманово го дава е 20%, што не е за занемарување, во односно она што значи голема владена реклама, односно давање на поволни кредити за купување на нов дом, односно нов стан, така да и општина Куманово дава големи средства, тоа се 20% од вредноста на она што значи заштита на средства во колективното домување од енергетска ефикасност. Затоа ве молам да бидеме транспарентни, односно да бидеме што позастапени во рекламите, бидејќи гледаме дека рекламите се тие што носат напредок во оваа држава. Ви благодараме на вас. Колега, дали имаме други реплика? Колегата Османовски, дискусија povedете. Благодарам, председател. Почитувам колега Арсич, повеќе ошибувам дека не знаете која организација Хабитат и што работи во Република Македонија, која има своје постојање повеќе од 10 години. Хабитат, ние не сме град кој прво ќе ги користи овие кредити од Хабитат, низ повеќе градови низ Република Македонија Хабитат интервенира и со колективни фасади, интервенира и во санација на домовите на социјалните категории во Република Македонија. Повеќе ошибljeno дека треба да видите кој е Хабитат, да прочитате малку повеќе од Хабитат. Тоа е организација која помага и кредитира. И вие тие средства ќе ги вратите назад. Не сме први во Куманово. За ваше запознавање, да ве запознам дека Хабитат ги кредитира и ромите од град Куманово во легализација на нивните домови се кредитирани. Оние кои плаќаат легализација во општина Куманово. Тие влечат средства од Хабитат, кои подоцна ги враќаат за легализирање на своите домови. Благодарам. Ви благодарам и на вас.
Поведете контрреплика, колегата Арсис. Благодарам. Значи, мојата дискусија одеше во правец дека ова е многу корисна работа за граѓаните на општина Куманово, односно за подобрување на енергетската ефикасност, бидејќи како што знаете Европската унија се труди да оди на тој колосек, меѓутоа е слабо рекламирано и слабо граѓаните знаат за една ваква работа. Меѓутоа не влегуваме, можеби тука има и одредена економска зависност, бидејќи секој оној, иако општината влегува со 20% грант, сепак 80% со 1% од камата која ќе треба да платят граѓаните, сепак граѓаните мора да ја одвојат и од свој джеп. Затоа мислам дека ваквата работа треба да продолжи, треба да дадеме своје позитивно влијание и ние како советници во едуцирање на граѓаните, меѓутоа многу значи да фасадите покрај тоа што се стави во општина Куманово, сега покрај што ќе добијат и нов лик, ќе добијат и своја енергетска заштеда и во летните, меѓутоа и во зимските месеци. Ви благодарам на вас. Дали имаме други пријавени? Колегата Караджински, Благодарам, председател. Секоја седница се користи за некаква реклама, политичка така, политичко истакнување. Овде мислам дека не треба да го политички истакнуваме, бидејќи е по интерес на граѓаните. Каматата е многу ниска, се работи за енергетска ефикасност која на ниво во Европска унија, сите европски и сите светски земји се применува. Ова е за граѓаните на отплата која што е многу долга и не бара некои посебни издатоци во смисол да не можат граѓаните да го поднесат тоа. Имаше и до сега во Куманово, еве например првата зграда која што беше фасада правена на кровче, тоа е во центарот на градот, секој може да го видиме и да гледаме. Тие станали се задоволни, во другите улази не влегува во тој проект и нивните нивните оддели да останат без ефикасност. И тоа сега да полемизираме и да овде мислам дека не е поред и да истакнуваме некои реклами и што е така. Ке си аплицираат граѓаните, кој ќе добие, што ќе добие, како ќе се тоа на некој начин распределува, кои згради. Мислам дека центарот на градот е најподготвен, односно најзрел за реновирање на фасадите. Мислам дека и тој дел треба да биде опатен и да биде и општина Куманово заинтересиран за тој дел да биде. Без разлика на тие. Кои живеат во која партија си така. Благодарам. Благодарам и на вас. Штудени колеги, видиши нема други пријавени, ја затварам материјална даденост. Поведете го, господин Митевски, уште еднаш ви давам збор по трет пат. Поведете. Благодарам, председател. Значи, не навлегувам во детали во расправа, многу битен сегмент сега советникот Караджински предложи, што може би ќе биде основа за во тој правилник кој што ќе биде пред вас предочен, дека треба посебен критериум да бидат стамбени објекти, колективни стамбени објекти во централно градско подрачје. Значи, тоа е една работа која што всушност ќе биде вметната, а не беше ставена во овој правилник предложен. Што се однесува до ова, го кажав дека е последен опит, затоа што до сега не е правена никаква јавна презентација, повик, не е распишуван конкурс, туку директно со куќните совети се држени состаноци, повикувани се на состаноци, на собири заеднички со сите станари. Меѓутоа има одредени правила кои што со правилникот исто така ќе ви бидат предочени, дека за да се реализира според закон за домување мора да бидат повеќе од 51% од станарите, треба да бидат 75% од становите со сменета столари и така на. Тоа правила кои што за да се реализира проект
мора да бидат исполнети и затоа од сите заинтересирани до сега, кои што беа околу 5 до 6 стамбени објекти, се реализирани само 2, ми се чини 3, кои што ги имаме и на фотографии стакнато наведено. Не би должал толку, благодарам. Ви благодарам и на вас. Дали има други пријавени? Поведете. Evo, сега малко да го надолу началникот на сектор за революција и мирна соработка. Мислам, дека сум задоволен со работата со Хавитат и затоа неколку разговори со нив, го изрази своето незадоволство за нивното унесување према Куманово. Бидејќи стартуваме со 5 проекта, на таа 2 полуочни објекта. Нивната журност, односно незаинтересираност за градот, може да има и друга основа, не знам која е, некоја што ќе покаже, дошто тани се унесуваат, меѓутоа, еве ние понудивме како општина да субвенционираме дел од она што може како социјален пакет да биде прифатен од станарите за оние кои немаат можност да земат кредити за енергетска ефикасност. И мислам дека ова одлука ќе биде добра ако се донесе. Еве од наша страна да покажеме волја дека сакаме да се работуваме на тоа ниво и дека сакаме да направиме нешто за градот. Се надевам дека во иднина нема да имаме ваква маргинална улога во нивните концепти и програми кои да се дуват на Куманово. Ви благодарам и на вас. Личи нема други пријавени, затварам расправата и предлогот го ставам на изјаснување, ќе молам да се произнесеме по ред.